Младата пејачка Ангела, која потекнува од македонска Каменица, ја освои наградата за најдобар дебитант на овогодинешниот Гоце Фест. Таа беше придружувана од група Модерато, каде воедно член е и нејзиниот татко. 18-годишната Ангела од македонска Каменица имаше прекрасен настап на овогодинешното издание на Гоце Фест, каде заедно со група Модерато ја освоија наградата за најдобар дебитант на фестивалот. Со оглед на тоа што за прв пат се појавува на овој фестивал, Ангела беше презадоволна од настапот. Настапував со групата Модерато, песната се вика „Моето родно село Мокрино“. Музиката е од Никола Фериев, текстот од Горан Костадиновски, аранжманот Ристо Краповски. Прв пат настапувам. Чувството прекрасно, настапот беше супер, многу добро. Нивната песна со наслов „Моето родно село Мокрино“ ја доби и наградата за најдобар текст. Ангела е релативно млада, но доста успешна. Како што ни откри, нејзиниот талент е наследен, бидејќи потекнува од музичка фамилија. Јас започнав пред 2 години со пеење, а мојата фамилија е музичка фамилија, мојот татко, што е во Модерато, свири на кларинет, дедо ми исто така, музичка фамилија, па и јас да ја продолжам традицијата. Модерато и Ангела не застануваат тука. Тие веќе подготвуваат нови песни со кои планираат да настапат на уште неколку фестивали. Покрај фестивалските настапи, имаат и бројни настапи на семејни веселби низ земјава.